Пријателе, во најголемата болка, помогни му на душата да си го најде мирот. Но не му наредувај на крикот да излезе, току дозволи му. Но не заборавај, само толку колку што ти дозволува уздата. Дали некогаш си помислил на напуштени цвеќиња или ангели, масакрирани? Да видиш како сами си ја пијат хероината од солзите што веќе не ги исплакале. Нивното малечко срце трепери под земја, молејќи како повредено животно. Не ме оставај сам, мајпо! Нивните немирни души, врзани за вечната љубов, не можат да најдат мир под земја. Дали некогаш си видел повредено животно? Како молчечкун бега кон гродот? Или да видиш повредена птица како сама си го бара небото? Дали можеш да поверуваш дека убавината е најнежната од сите осуди? Да ги видиш мајките како ги протегаат рацете кон небото и молат? Не ме оставај сама, дете мое. Тие го чувствуваат срцето на своето дете, како чука под земја. Тие се нивното срце што одбива да уе. Дете мое, ме растураш, малку по малку, со секое сеќавање. Не затоа што ти си замина, туку затоа што замина без мене. Дете мое, те молам, врати се кај мене. Не можам да продолжам понатаму, не без тебе. Ноќта станува олтар на копнежот, како скршено звоно, што одзвонува токму како литургија на смртта. Да ги слушнеш гласовите на мајките, како се претвораат во песна. Иечко ми е, детене. Ме боли животот. Ме боли земјата што те кие. Дете мое, ако знаеше колку многу ми недостигаш, не ме оставај да верувам дека веќе не сум ти мајка. Ништо не е потешко од тоа да си мајка без дета. Не постои звук на земјата што може да ја задржи болката на една мајка. Тие го слушаат срцето на своето дете како чука под земја. Дај ми знак, еден здив, не ме оставај да верувам дека си заминал за секогаш. Как да живеам жива кога ти си мртов во мене? Господи, сакам назад, ја сакам неговата последна воздишка. Сакам да ја ставам во моите гради и да ја чувам таму. Зошто ме дозволи да го родам ако знаеше дека ќе ме доземеш? Погледнете ме, погледнете една мајка без дете. Ова е вашата правда. Господи, требаше да ми дадеш оружје, а не душа што сака. Слушателу, ова е приказна што земјата ја крие, баш како мртво дете. Седам со стопен восок на прстите, со груби лица, како скршени карпи, со мисли што паѓаат во бездната на очајот. Да слушаш како ги викаат убиените деца, плачат и велат: мајка ти е тука, душичко моје, не оди никаде. Болко, душо моја, ако не можам да те држам во прегратка, барем да те чувам. Тука сум, секогаш тука, секогаш овде, дете мое. Ти ветувам дека нема да си одам без тебе. И таму остана долго време, цели ноки, затоа што да веруваш? Најчесто мајката никогаш не се заминува. Останува таму, меѓу животот и смртта, на местото каде што спие детето. Останува таму, понекогаш, дури засекогаш. Зошто земјата те крие од твоите очи? Дете мое, те молам, дојди кај мене. Те молам, нејзиниот глас беше и молитва и лутање во исто време. Многу мајки ја даваа душата во прегратките на љубовта. Љубовта ја надминува смртта. Така е вечната врска меѓу мајката и детето. Научи ли да умреш, мајко? За да можеме пак да бидеме заедно? Прв пат во сите тие ноќи мајката ја разбра вистината. Нејжините деца веќе не можеа да зеде. Веќе немаше глас. Веќе немаше пат. И веќе немаше кого да полика. Тогаш кога мајката го виде тоа, се испружи над гробот. И што да видиш, никогаш повеќе не стана. И тивкиот спомен ја зачува терат. Таа ноќ никој веќе не повикуваше и никој веќе не одговараше. Научи ме, Господи, како да му кажем на мојата душа дека мора да продолжи понатаму.
Сама да ме напушти? Дали сум должен да ја слушам? Ке полудам ако барем Господи можев да бидам покрај него во последниот час. Живејќи го животот, понекогаш мораш да научиш да изгубиш во заборавот. Кој може да ја издржи болката да биде среќа? Понекогаш вистината е големо предавство. Некои моменти не држат во нив се до смета. Животот понекогаш сака да биде наплатен на време. Го познаваш ли мамецот во подарокот? Убавата насмевка што ги крие забида. Раката што убива со нежност? Горкиот вкус на ужаска. Во вистината, чувството е на некој начин страдање, затоа дај и на болката колку што бара природата, а не навиката. Тешко е да се бориш против срцето, бидејќи сите негови желби можеш да ги задоволиш само по цена на душата. Затоа, кога срцето е повредено, ти плачат очите. Но, слушателу, во несогласување со сопствената природа, зарем тоа не значи дека треба да признам дека душата не ми се разделила? Кажи ми, Господи, зарем вистината не требаше да биде лесна, за да не можеме да паднеме толку тешко? Тежина на срцата? Зашто зборот не треба да го ставиш долу како тежина што те притиска, нели? Животот го имаш за да го живееш или за да го жествуваш? Господи, за да можам да разберам, целосно се уништив. Чувствувам нека времето веќе не ми е пријато. Постојано го слушам прашањето, шепотејки. Научи ли да умреш? Ако не знаев како да живеам, барем да научев, да умрам, нели? Што да му кажам? Кога уште се подготвував да научам да живеам. Не, се подготвувам да ја пречекам смртта. И на крајот една душа за убивање. Природата ми даме. Колку добро, барем што не се жалам против смртта. Искрено, токму за тоа сум рана. Не знам како да го кажам, но мислам дека сум со суво срце. Го чувствуваш ли радоста на моите мртви очи во солзи? Слушатело, пиши за да не вришта. Се уште не научив да дишам и да рикам во исто време. Го чувствуваш ли енергетскиот напад на моите зборови? Мртвите не можат да скорурат. Со глува уво седам на советот на односот. Го чувствуваш ли завршниот глас на животното убиено за наша корист? Чудовиште на нојшта, веќе не пеам песни, испуштам само стенкања. Мојата замагленост, несретникот, сакајки ми добро, носам само зло. Како да го најдам законот на разбирањето? Го следам суптилитетот на моето пишување, како пишувам со нож во рака. Зборовите што ќе ги изговорам од сиромашен прак, облечен во партали, да му служам на смислата на постоењето, од мудроста директно ќе паднам во бездна, брате. Зашто служи молитвата кога вреска каината? Некои вистини мора да се држат во кафес, како диво животно. Сепак храброст, една чиста душа издржува се, нели? Целиот мој живот ми е пред очи, сега. Она што ми остана повеќе припаѓа на смрт. Впрегнат во страдање цел живот, на крајот на мојата желба, сега мислам дека ми остана само давењето. Бегај, бегај, душо моја, за да не плачеш од болта. Господи е радоста на моите очи, мртва во солзи. И одев полека, полека, со чекори на човек што ја изгубил компасот на животот, велеше. Јас сум само една гробица, штори. Веќе не сум мајка. Слушатело, понекогаш би сакал да можеш да ја совереш целата отровност од отровните цвеќиња. Да ја почувствуваш тишината во тевинак. Да слушнеш како гласот на мајките ја прободува тишината. Дали некогаш си се запрашал што е тишината? Дали е тоа да ја слушаш болката како плаче? Стојам покрај крстот со неговата омилена играчка стегната на градите. Солзите постојано се мешаат со крвта на спомените. Зошто, Господи, животот уште тече во мене, ако веќе не може да тече во него? Почна да копа со рацете во земјата, распарчувајќи си ја кожата на камењата. Ноктите му се кинеа, крвта му се мешаше со калта, но не можеше да се запре.
И се чинеше како да вели: "Мамо, зошто ме викаш? Веќе не сум цел вамо. Тама вреска. Затоа што те сакам и затоа што не можем да живеам без да те чувствувам." Ветрот одеднаш застана, како да гробиштата го задржаа здивот. Би помислил дека понекогаш ветрот дува само за да ја разбуди смртта. Ако челото го прилепиш уште повеќе до земјата, ќе чуеш дека се што е убаво боли. Да видеше како солзите паѓаа на земјата, како удари на изгубено срце. Би можел да помислиш дека ја донесоа својата тажна земја, срцето нивно како жртва. Господи, како да му објаснам на едно срце дека разделбата не е предавство, туку ослободување? Јас така продолжив да одам. Го водев за рака, тој тивко плачеше, а двајцата се обидувавме да научиме што значи да продолжиш понатаму. Можеби душата е рането животно. Ја допираш и таа ги гризе слушателите. Што мислите за децата на убиените борци? Мислите ли дека ќе станат и ќе побараат одговорност од оние што се обременети со клетвата? Читатело, го чувствуваш ли ти студената рака на нашето минато, која стега за вратот, што излегува од гробот на нашите предци? Не верувам дека постои гроб доволно добро затворен, за да не навлезе во него клетвата. Да се биде од корис на животот, не значи ли тоа да се раздвижи душата според нејзината природа? Тогаш зошто мајките ноќе ги повикуваат своите убиени деца? Мајката што го држеше детето цврсто до градите, сега не може да го притисне до своето срце. Тој сега е далеку во еден гроб. Некои ја принесоа својата срцева жртва на нашата тажна и измачена земја. Се кулнеа дека ќе ја сакаат со се што илат, со вера до смрт, со целата своја тешка болка, и дека нема да презрат ни една од нејзините тајни, така се врзуваа за неа за цел живот. Велеа дека ќе ја полеат со својата крв и ја молеа да ги прифати нивните тела како гроб. Не постоеа лекови против беснивулта. Други низ тугина носеа земја во џебот, за во моментот на смртта да ја стават во уста, за да не си го остават крвта на туѓа земја. Така ја чувствуваше цената на животот. Се верува дека во моментот на смртта ја гризеле земјата и пуштале солза. Велеа среќа што земјата не ја закопува гресток. Историјата е гласот на гробок. Земјата на хероите е срцето на живите. Го победија разумот на животот со вистината на смртта. Чувството е страдање влет. Дај му бол, бара природата, не обичарет. Никогаш не бил пожив отколку во нашите времиња. Нападот против разумот, како да ги облаче своите бунтови со замислена вистина. Успехот е само на страната на оние што биле прогонети. Најчесто, нашата душа, како што ја користиме, повеќе ја вознемирува тишината на нашиот живот, отколку што и користи. Толку голема е слабоста на умот, кога разумот го напушта. Разумот ги брка другите болки, но раѓа каење. Незнаењето за оние што не знаат е несреќа. Негрижливиот свет останува див. Доброто е неспоиво со животот. Младиот е роб на соништата, а подоцна, стар, роб на жалењето. Во лукавството нема добрима. Мислата ни ја играа најлошата шејна. Не ја гледате мамката во подарокот. Умот е само машина за производство, не сеќа. Мислам дека ненамерно ми го заакна. Суштината на мојата собствена природа. Искрено, за да разберам, морав целосно да се уништам. Суштината на мојот живот се просејува низ печката на ужаса. Веќе не можам да се борам со очигледностика. Задоволството не е ништо друго освен стимулан за издрворие, страдањето. Мислењето, оваа ограничена предрасуда, стана заробеник на моите сетила. Од сега, целата важност на животот ќе мора да ја живеам во откажување. Зошто духот обединува, а душата разделува? Разумот сега ми е измамен, скриен, маскиран. Во свеста создава емоции, ги манипулира лукаво.
Разумот сега не интервенира освен во моменти на криза. Инстанцата на мојата свест се ниша. Секогаш сум бил воден од тивките инстинкти. Што да правам? Да се повлечам целосно во завршетоците, натрешно, или да одам кон целосна ликвидација? Ако сакам да разберам, човечки ме обзема без. Бидејќи е невозможно да стигнам до знаење, морам да почнам да пишувам. Не ми се допаѓа да дишам од предрасува. Да го раскинам во мислите мојот завет со животот. Едно е да ја видиш светлината на денот, натоварена со благодати, а друго е да ја платиш како човек. Сите што барале, на крајот завршиле со откажување или очај. Станувајќи лиричен сега во страдањето, смислата на мојот живот ми е неповратна, е изгубена. Вери ми, вистинската радост е строга работа. Ако недостасува целта, животот е скитање. Бараш ослободување од скитањето, мака на повторното наоѓање. Гледаш дека старото е реалност, брате. Сакаш да знаеш која разумност го организирала хаосот? Да му благодариме на Бог што никој не може да биде присилен да живее. Интелигентниот човек треба да живее не колку што му е по кеф, туку колку што му прилега. Затоа, додека можам, ќе си ги покажам вените на виделина. Тежнина, подобре да ја победиш отколку да се заважуваш. Културата е одгледување на заборавот. Не можеш да наредиш на срцето. Желбата го покажува патот. Зошто не можеш да живееш без да толкуваш? Ова минато ме напаѓа на секој чепа. Сеќавања, ме успива со отров уште откако ми е уништена свеста. Сега, кога ми е загрозен балансот, како да им одолеам на искушенијата со немоќ? Сега, како никогаш до сега, чувствувам потреба да ги ставам сеќавањата со грб кон зидот. Чувствувам во грлото гушлив калап на моите сеќавања. Мислите веќе сега ме глодаат од срцета. Мислам дека треба да давам сметка за сите заборави, но оние со совест, во грев, не можат да живеат спокојно. Колку што знам, рајот не се гради со солзи. Постоењето, ако не можеш да го сакаш, ти останува само да го издржиш. Колку и да е сладка меланхолијата, тагата сепак останува горчлива. Пријателе, на врвот на болката, да му помогнам на душата да си го најде мирот. Но не му наредувај на крикот да излезе, туку дозволи му, но не заборавај, само толку колку што ти дозволува уздата. Како тажен Бог да можам да одам рака под рака. Би сакал да можам да бидам цвет што расте на гроб, а еден тажен и налутен ангел да ме набере. Луѓе како мене славни си ја зедоа земјата за гроб. Токму оние што ги сака, ги одделува од луѓето. Дојди, Господи, направи ми крвав лулка, а целиот овој прекрасен небесен свод нека ми послужи како јажето за бесилка. Господи, води ми ја душата во пеколот, сакам и јас да умрам, неисплакан и незакопан. Мајко, ако ме најдеш, не ми ги отворај очите, за да не го видам небото. Слушатело, да ме видиш како се смеам низ солзи. Дојди, Господи, направи ми крвав нуби, а целиот овој прекрасен небесен свод нека ми послужи како јажето за бесилка. Господи, води ја мојата душа во пеколот. Сакам и јас да умрам, неисплакан и незакода. Мајко, ако ме најдеш, не ми ги отворај очите, за да не го видам небото. Слушателу, да ме видиш како се смееш низ солзи.